Градежната компанија Hot & Hot денеска ги потпиша првите 10 договори со семејствата кои купија куќе од оваа градежна компанија, меѓутоа се преку проектот Купи куќа за млади. Тој вели дека овој проект е извонредна можност за оние семејства кои што сакаат да се здобијат со свој собствен дом, а од друга страна добиваат огромни субвенции од државата. Според него интересот е огромен, политичката криза си го направи своето, меѓутоа сега процесот тече со онаа динамика која што е очекувана. Инаку тој смета дека и во иднина интересот уште толку ќе се зголеми, куќите за кои што денеска се потпишаа договор се од 220 до 250 метри квадратни, а според плановите на компанијата тие вакви типски населби наскоро се очекува да градат и во Сопиште и во Сонје. Повеќе од денешниот настан да ја погледнеме изјавата од собственикот на градежната компанија Hot & Hot Роберт Hot. Денеска ги подпишавме првите 10 договори за проектот Купи куќа за млади, што Hot & Hot на пазарот ги изведе како комплетен проект, односно куќа со се земјиште во урбанизирана населба. Нашите тенденции како компанија се и во иднина да го поддржуваат овој проект и да бараат локации и можности за вакви мини урбанистички населби. Исто така Hot & Hot како компанија ќе продолжи да работи и со луѓето кои имаат собствени земјишта, исто така со кандидати за проектот кои ќе обезбедат земјиште преку лицитациите што ќе ги даваат општините во иднина. Така да денеска е стартот на нашата работа во проектот Купи куќа за млади, бидејќи првите 10 договори се веќе подпишани и одат во институциите на одобрување. Инаку само да споменам, според последните информации кои што ги добивме од Министерството за финансии, за проектот Купи куќа за млади се подпишани договори во вредност од 609.000 евра, а субвенции од државата се издадени во вредност од 380.000 евра. Како што и претходно истакнувавме во прилозите, огромна е поддршката од државата за проектот Купи куќа за млади. Односно, државата покрива 80% од месечната рата во првите 8 години, а во следните 3 години покрива 50% од месечната рата. Значи, вкупно 11 години државата субвенционира за проектот Купи куќа за млади. Тоа е првиот проект, првиот модел, а вториот модел е доколку некое семејство нема собствени средства за учество, значи се исплаќа 100% од учеството. Меѓутоа, освен оваа поддршка и владата дава дополнителна помош за реализација на овој проект, а тоа е владата дека преку Министерството за транспорт и врски изготвува урбанистички планови кои што бесплатно ќе им бидат доделени на 53 општини кои што се пријавија дека ќе учествуваат во овој проект.